Ја испеа ли Масерати и Лебедовата песна? Само една недела по претставувањето на новитетите за кои веќе известивме, од Стелантис стигна информација дека се откажуваат важни проекти за марката, со што се загрозува нејзината иднина. Што ќе следи е под голем знак прашање, бидејќи се работи за 1,5 милијарда евра наменети за развој на MC20 Фолгоре и електричните наследници на Кватропорте и Леванте. Со тоа е пристапено кон целосно преиспитување на планираниот распоред за планирање на нови модели, а тие му требаат на Масерати за да преживее, бидејќи лани загуби 260 милиони евра. Продажбата на глобално ниво за една година падна за цели 58% на 11.300 возила, бројка која е помала од онаа на Ферари и скоро иста како кај Ламборгини. Прогнозите за подобри времиња не се сјајни, бидејќи и досега се очекуваше годинава да биде лоша, но веќе во 2026-та да дојдат подобри времиња, што сега е известно дека нема да се случи. Синдикатите веќе реагираа, но тешко дека некој ќе ги праша 1300 вработени за мислење.